Седум дена трае големиот празник Курбан Бајрам. Муслиманските верници празнувањето го започнаа денеска со молитвата Бајрам намаз, со која тие бараат милост од Аллах. Празникот го символизира приближувањето кон Бога преку пренесувањето жртва. Свршетокот на куранската објава која се оконча токму на Арафаскиот ден во 10-та хиџрска година. Второ, поврзаноста на овој празник е со еден од петте столбови на исламот, на хаџската обврска. Трето, колењето на курбан, жртва која ги чисти муслиманските срца од егоизмот и другите негативни навики. Со курбанот верникот достигнува највисокиот степен на богобојазноста, која според возвишениот Куран се вика степенот на таква, то ест целосно поклонување на Аллаховите џелешануху наредби. На првиот ден од Курбан Бајрам мажите одат во џамија и се молат, потоа одат да жртвуваат овен или овца. Го сечат животното на три дела. Еден се дава на сиромашните луѓе за да имаат храна на овој голем ден, вториот е за пријателите и соседите, а третиот е за човекот кој ја принесува жртвата и неговото семејство.